Преку пунктот на пијом во Гази Баба, жителите на оваа населба денеска имаа можност за проверка на својот стаж. Интересот беше голем, а граѓаните кои ги анкетиравме имаа различни одговори и мислења. Еве проверив, како што гледате и ми, меѓутоа кај мене е све уредно. Нема ништо недостаток, што е на компјутерот, тоа е. Проверив, ама не е точно. Имам не... Ми фалат години, бев у карасерија, бев у канцеларија тамо, ми дадоа сите документи, пак ги однесов у инвалидско пензиско, вика готово е. Сега пак поново истото искочува. Токот 3-4 години. Од Фондот за пензиско и инвалидско осигурување велат дека целта на овој проект е да се зајакне културата кај граѓаните за осигурувањето и тие навреме да имаат информации за својот работен стаж. Со оглед дека сите стареме и во иднина, кога ќе дојде времето за пензионирање, значи можеме да изгубиме доста време, доколку немаме податоци во фондот, за одредени периоди зборувам од 70 години наваму, за да благовремено и превентивно се дојави до службите, за да службите врзостува на податоците кои што ги поседуваат од Датската матична евиденција, го регулира стажот, а доколку стажот не е кај нас, онда тогаш осигурувањето се упатува по фирмите за да ги достави потребните ем пријави за регулирање на стажот. Некои од граѓаните и досега практикувале да си направат проверка дали им е евидентиран целокупниот работен стаж, но кога вака службите од фондот се поблиску до граѓаните, гледаме дека и поголем е одзивот на граѓаните. Фондот од почетокот на годинава почна да ги информира граѓаните и за стажот и за платите. Податоците ги добија над 300 000 осигуреници.